Почитувани, денеска во Охрид беше отворена уште една детска градинка која што е во склоп на основното училиште Кочорацин. На свеченоста за отворањето на градинката присуствуваше кој друг како не министер за труд и социјална политика, по чија што надлежност се детските градинки, господинот Диме Спасов, кој што денеска е и гостин во студиото на О2 телевизија. Министре, добро ни дојдовте. Добро дена. Ке го искористиме вашето гостување во Охрид и во нашите студии да проговариме на повеќе теми кои што сте актуелни овој период, кои што се однесуваат, се разбира, од теми од вашата бранша. Значи, денеска е пуштена во потреба уште една детска градинка. Со ова се надополнуваат оние места или може да се каже им се олеснува на граѓаните да не одат до централната градинка или до оние установи кои што до сега работеа. Значи, ова е една од многуте кои што се отвори во период. Како поминавте најпрво, ке ве прашам, дали се протича добро? Одлично, јас сум прилично задоволен. Општина Охрид во соработка со УНИЦЕФ го отворија овој трет објект во други просторни услови, наменет за згрижување на децата од предучилишна возраст во рамките на детската градинка во Охрид. Изминатиот период отворивме два вакви објекти во други просторни услови, ова е третиот, што значи дополнително зголемување на капацитетите за згрижување на деца од предучилишна возраст и задоволување на потребите кои што ги имаат родителите во општина Охрид, кои што имаат дечиња на возраст од предучилишна возраст. Ова значи подобрување на квалитетот на самите услуги и општина Охрид е вистински пример за другите општини како треба да се работи во насока на надградба на постоечките капацитети со оглед на тоа дека се повеќе и повеќе родители имаат потреба нивните деца да бидат згрижени во детските градинки во Република Македонија. Овај проект во рамките на нашата програма во соработка со општините да се отворат 40 градинки или пак објекти во други просторни услови во еден 4-годишен период. Ние изминатата година отворивме вкупно 10 градинки, 2 центри за рандетски развој, што е и надминување на планираното, односно планиравме годишно најмалку 10 и го надминавме планираното, меѓутоа со исто темпо продолжуваме и оваа година, веќе овој месец ова е втора градинка практично која што ја отвараме и со истото темпо ќе продолжиме и во наредниот период, обраќајќи особено внимание на општините каде што и досега воопшто нема на детски градинки во руралните населени места, меѓутоа исто така и во поголемите градови во Република Македонија. Така. Во услови кога имаме граѓани со неповолна материјална помош и социјална положба, колку вие како министер сте задоволни од мерките за подобрување на состојбата на пензионерите, невработените, на децата со попреченост или други категории граѓани кои што се социјално загрозени? Оно што е особено битно и суштински е што изминатиот период како влада, меѓутоа и како Министерство за труд и социјална политика, имаме особен фокус на ранливите категории на граѓани, особено за оние најзагрозените кои што се во потешка материјална положба, меѓутоа и за децата со пречки во развојот, за лицата со инвалидност и за пензионерите како највозрасна категорија на граѓани, со посебен фокус на зголемување на паричните давања или пак паричните помошти кои што ги примаат овие наши сограѓани. Односно, изминатиот период извршено е значително зголемување на паричните помошти. Например, социјалната парична помош е зголемена од 2006-та до сега за 47%. Постојаната парична помош која што ја земаат по возрастни материјално необезбедени граѓани кои што се во потешка здравствена состојба е зголемена за 46%. Исто така, во програмата на владата на Република Македонија и веќе направивме потребните измени на законот за веќе и оваа година, од јули месец повторно да има зголемување на овие две парични помошти за 5%. Дополнително за лицата со инвалидност, како влада го воведовме додатокот за мобилност за неподвижните лица во количка во износ од 7000 денари во 2012-тата. Истата година беше воведен и додатокот за слепило за потполно слепите лица во износ од 7000 денари месечно. А минатата година направивме уште една законска измена со која што овозможивме системски да се задоволат потребите или пак да се овозможи паришта помош за потполно глувите лица, при што тие имаат и остваруваат веќе право од 4000 денари месечно парична
помош. Дополнително за да обезбедиме поголема финансиска поддршка за родителите на децата со прешки во развојот. Лани направивме измени на законите со кои што овозможивме зголемување за дури 50% на посебниот додаток кој што го земаат родителите на деца со прешки во развојот до 26 годишна возраст на овие дечиња за самохраните родители со оглед на фактот дека тие имаат и поголеми потреби бидејќи сами се грижат за собствените деца кои што се со пречки во развојот, а дополнително од оваа година од јули месец ќе се зголеми за 25% посебниот додаток за родителите на децата со пречки во развојот кои што се во потешка материјална состојба, односно кои што се приматели на социјална и постојана парична помош. Исто така воведувам уште едно зголемување за оваа година од јули месец оваа година за 25% ќе се зголеми паричниот надоместок за згрижувачките семејства. Односно во моментот има над 180 згрижувачки семејства кои што згрижуваат деца со пречки во развојот, деца без родители и родителска грижа. Во моментот добиваат парична помош помеѓу 6,5 до 8,5 илјади денари. Од јули 2015 година истиот додаток ќе биде зголемен за цели 25%. Дополнително во однос на највозрасните категории на граѓани, односно за пензионерите, обезбедено е зголемување на пензиите за досега од 2006-та за цели 62% на просечната пензија и за 76% на најниската пензија, што е значително зголемување. Ако имаме во предвид дека во останатите земји од нашето обкружување одредени земји донесоа мерки за намалување на пензиите, одредени земји воопшто го замрзнаа усогласувањето на пензиите и нивното зголемување, во Република Македонија континуирано не само што пензиите се исплаќаат редовно во на почетокот на секој месец, односно во првата недела од секој месец, туку исто така и редовно се зголемуваат пензиите. Просечната пензија зголемена е за 62%, што е навистина големо зголемување, дополнително од септември со октомвриската исплата на септемвриската пензија оваа година истите ќе бидат зголемени за дополнителни 5%, што е дополнителна помош и поддршка на владата на Република Македонија за пензионерите, односно за највозрасните категории на граѓани во нашата држава. Пред се трудиме преку зголемување на паричните помошти, на пензиите, на социјалните давачки, на социјалните бенефиции, да дадеме поголема поддршка на овие наши сограѓани, меѓутоа исто така и преку најразлични форми на проекти да дадеме поголема поддршка за категориите кои што ги застапуваме како Министерство за труд и социјална политика. Веќе кажавте што досега направивте како министерство, нормално и владата, за да им се олесни животот на социјално загрозените семејства, на инвалидите и на сите оние социјални категории кои што спаѓаат под ова министерство. Но тука би ги напоменали и отписот на долговите, нели над 7 милиони веќе денари се отпишани долгови на социјално загрозените семејства. Што ќе се прави во оваа насока, дали и понатака ќе се отпишуваат долгови или како се размислува? Се работи за особено битен и особено важен проект, кој што беше дел од ветувањето кое што го дадовме пред изборите на граѓаните на Република Македонија, дел од програмата на владата на Република Македонија, проект кој што е преточен во законско решение, односно има закон за еднократен отпис на долговите, кој што еднократно само сега ќе се спроведи. Интересот на граѓаните за овој проект беше голем, околу 42.000 граѓани аплицираа за да ја искористат оваа бенефиција, право на еднократен отпис на долгови имаат категориите кои што се дефинирани во самиот закон, односно примателите на социјална и постојана парична помош, невработените лица кои што активно барале работа во периодот 12 месеци и оние кои што се потешко болни или поради смрт на брачен другар влегле во социјален ризик. Со овој проект кој што е веќе во една солидна фаза на реализација, досега има голем број на обработени барања. Имаме формирано 3 комисии за еднократен отпис на долгови, формиравме техничка служба во рамките на Министерството од повеќе од 30 лица кои што учествуваат во
проверката и анализата на сите овие голем број на барања, морам да признам, до сега 4670 граѓани веќе ги добија решенијата за еднократен отпис на долговите во износ од над 7 милиони евра отпишан долг по основ на електрична енергија, топлинска енергија, радиотифузна такса, долгови према банките и штедилниците во Република Македонија. Очекуваме некаде во февруари месец повторно да ја презентираме понатамошната фаза на реализација, околу март да биде веќе проектот во завршна фаза на реализација, и со овој проект им се помага на граѓаните кои што се практично во најтешка материјална положба и особено битен за да го надминат ризикот во кој што се наоѓаат, односно да ги надминат и проблемите од минатото и долговите од минатото кои што ќе им бидат избришани, да почнат со еден нов почеток, со нова шанса и со олеснета состојба, со намалени или пак без долгови. Така, невработеноста е проблем, голем проблем. Значи, ви имате оперативен план за работно ангажирање на овие лица. Значи, каков ефект очекувате и до кога треба овој план да се спроведи и овој проект на Министерството? Невработеноста во Република Македонија е се уште клучен предизвик на кој што практично целата влада е фокусирана во решавање на невработеноста преку најразлични мерки и активности во делот на надлежностите на Министерството за труд и социјална политика и реализацијата на активните мерки и политики за вработување. Во 2014 година имавме оперативен план за вработување преку кој што инвестиравме околу 9 милиони евра во реализација на активни мерки и политики за вработување, во субвенционирање на вработување, односно финансиска поддршка за приватните компании кои што ќе отворат работни места, со врска да ги задржат новите вработени определен временски период, со финансиска поддршка за соодветни обуки за вештини кои што се побарувани на пазарот на труд, со финансиска помош за практиканство, односно за студентите после завршувањето на факултетот да започнат пракса во приватните компании, со за самовработување, за грантови за самовработување во износ од 3000 евра, при што изминатата година се постигна преку овие активни мерки и политики за вработување околу 5800 вработувања во рамките на нашата држава. Само во Охрид преку овие активни мерки и политики за вработување постигнати се околу 140 вработувања, што е на вистина солидна бројка. Исто така, ја воведовме со оглед на тоа дека клучен предизвик е намалување на невработеноста кај младите. Минатата година во март ја воведовме мерката која што е системски дел од неколку измени на законите кои што ги направивме за ослободување од плаќање на социјални придонеси во износ од 37%, односно 27% социјални придонеси, 10% персонален данок за приватните компании кои што ќе вработат младо лице до 29 години, со ослободување од 12 месеци и дополнително врска да го задржат на работа дополнителни 12 месеци. Вкупно до сега од март 2014, односно за околу 10 месеци реализација на оваа системска мерка, вработени се 6126 млади луѓе во нашата држава, и особено е битно да се истакне дека оваа мерка важи за сите приватни компании кои што го не го намалиле бројот на вработени изминатиот период и имаат право да ја искористат доколку поднесат барање до агенцијата за вработување. Интересот е се поголем и поголем и оваа мерка е системски, важи за сите, односно нема ограничен број на корисници и сите оние кои што сакаат можат да аплицираат и продолжува да се реализира до март 2016 година, што значи цела 2015 до март 2016 година приватните компании можат да добијат едно значајно ослободување од плаќање на придонеси за секој млад човек кој што ќе го вработат. Вашето министерство воведува уште една новина за пензионерите, тоа е бесплатен туристички викенд. Значи, кој се може да аплицира, колку пати може да користи оваа бенефиција? Изминатите 4 години, ова е пета година како го реализираме проектот Бесплатна бањска климатска рекреација за корисниците на пензија. Проект кој што најде на вистина позитивен пречек од корисниците на пензија. Проект кој што започнахме да го спроведуваме и оваа година. Меѓутоа, исто така и во разговори со самите здруженија и сојузи на пензионерите, истите побара и продолжување на овој проект, меѓутоа и воведување на друг проект
проект, односно проект Бесплатен туристички викенд, кој што исто така ќе стартува оваа година. Ова е нов проект, право на користење имаат практично сите корисници на пензија кои што остваруваат старосна или пак инвалидска или пак семена пензија. Рокот за аплицирање трае до 16 февруари и можат да аплицираат сите заинтересирани корисници на пензија во филијалите на Фондот за пензијско инвалидско осигурување. Корисниците кои што ќе бидат избрани да ја користат ова бесплатна услуга, односно бесплатен туристички викенд во туристичките центри во Република Македонија, Охрид, Струга, Дојран, Претор, односно се извинувам Преспа, Крушево и Берово, ќе бидат рангирани врз основа на износот на пензија кои што го земаат, односно приоритет ќе имаат оние кои што имаат понизок износ на пензија, подолг пензиски стаж, ќе имаат приоритет исто така инвалидите, односно корисниците на инвалидска пензија, како и новитет за оваа година е што приоритет и за банска климатска рекреација и за корисниците на пензија и ќе имаат рударите кои што пензионираните рудари кои што работеле во подземен ископ. До сега аплицира над 5000 пензионери за користење на двете услуги. Практично секој пензионер може со една апликација да аплицира за двете услуги. За банско климатска рекреација имаат право оние кои што изминатите години не ја користеле оваа услуга, а за туристички викенд пак имаат право сите пензионери да аплицираат, освен оние кои што само минатата година не користеле услуга за банско климатска рекреација, со цел да им даваме простор на што е можно поголем број на пензионери да аплицираат. Дневно во филијалите на фондот аплицираат на 1000 пензионери. Очекуваме во наредниот период да се зголемува бројот на апликации, потоа ќе следи рангирањето и бесплатната банска климатска рекреација која што трае 7 дена, односно 6 полни пансиони, туристичкиот викенд кој што ќе трае 2 полни пансиони, ќе бесплатната бања ќе започне да се реализира во март, а во април ќе започне да се реализира проектот Бесплатен туристички викенд, при што добро е да се истакне дека и со овој нов проект за Бесплатен туристички викенд ќе се даде и поддршка на туристичките центри во Република Македонија, особено во период, особено во пролетниот и во есенскиот период, бидејќи и тогаш ќе трае и ќе се реализира овој проект, кога и хотелските капацитети не се потполно исполнети, ќе овој проект ќе биде дополнителна поддршка на самите туристички капацитети во рамките на туристичките центри во Република Македонија, вклучувајќи го и Охрид како најголем туристички центар во нашата држава, што се потврдува и со развојот на бањите во Република Македонија и развојот на банскиот туризам во Република Македонија изминатите години со реализацијата на проектот Бесплатна банско-климатска рекреација. Така, а со проектот пак Бесплатен одмор зима лето за децата од социјално загрозените семејства, до сега се фатени или околу 9000 течиња. Како во иднина овој проект? Дали се уште е во тек, дали се уште може да се пријавуваат? И како ќе се спроведува? Значи една тура дечиња веќе замина, мислам дека да, го користат. Само што заврши проектот Бесплатен зимски одмор за децата од ранливите категории на семејство, односно децата од семејствата приматели на социјална парична помош, децата без родители, децата кои што се со одредени пречки во развојот. Ова е уште еден показател дека и преку други проекти им се помага на овие ранливи категории, односно семејствата кои што се во потешка материјална состојба и кои што не можат да им обезбедат летен или пак зимски одмор на своите деца, ние како влада и како министерство преку овој проект им ја даваме таа можност, им даваме можност да ги испратат своите дечиња на бесплатен летен или зимски одмор. Зимскиот одмор го искористија 1000 дечиња и овој проект продолжува да се реализира во текот на летниот период, при што ќе дадеме можност за околу 2000 деца да ја искористат оваа можност, односно да добијат право на бесплатен летен одмор и потоа планираме исто така да продолжиме и со понатамошна реализација на овој проект. Така. Што планирате друго за Охрид? Нели Охрид како град е вклучен во сите проекти кои што ги имате од Министерството, но дали може би ќе се отвара некоја друга градинка или некоја друга установа, нешто ново?
конкретно за нашия град и за регион. Во соработка со Обштина Охрид планираме дополнително зголемување на капацитетите за згрижување на деца од предучилишна возраст и на детската градинка во Охрид, при што е планирано во наредниот период да се отвори уште една група во други просторни услови во населеното место Пештани, а понатаму ќе ги разгледаме можностите и за континуирано надградба на самите капацитети, истата да продолжи дополнително. Во рамките на програмата на Владата на Република Македонија имаме планирано дневен центар за деца со прешки во развојот, за кој што ќе започнеме веќе активности оваа година. Најдосна до следната година планираме да се отвори овој дневен центар за деца со прешки во развојот. Исто така планираме во 2016 година најдосна да биде отворен дневен центар за деца со аутизам. Ние веќе започнавме активности за изнаоѓање на соодветни простори, за изработка на проектна документација и спецификација за сето она што е потребно да се адаптира во самите простории и да се опремат самите објекти. Планираме оваа година, меѓутоа зависно од постапките и роковите во кои што ќе се движат, најдосна до 2016 година да бидат отворени овие два дневни центри. Исто така, во соработка со општината да изнајдеме соодветни локации кои што можат да бидат дадени на продажба за приватни детски градинки, со цел да го и во Охрид да продолжи реализацијата на владиниот проект за низа поволности за отворање на приватни детски градинки со продажба на градежното земјиште со почетна цена од 1 евро метар квадратен, со намалени комунални такси од минус 95%, со можност за искористување на поволни кредитни средства од Македонската банка за поддршка на развојот и со можност за искористување на средства од активните мерки и политики за вработување на владата на Република Македонија, односно за само вработување, за субвенционирано вработување и така натаму. Така, и ще сам ви прашала, дали со владината мерка за плаќање на придонеси за хонорари ќе се заштитат правата на работниците или ќе се зголеми сиромаштијата и можноста работодавачите наместо договор за вработување да склучуваат договор за хонорар? Никаде во Европа не се дозволува работници да работат, а да не бидат осигурани. Еден простор кој што досега го имаше во законите во Република Македонија, дозволуваше на голем број на работодавачи да вработат вработени во своите компании со минимална плата, а остатокот од платата да им го плаќаат преку авторски договор и договор за дело и на тој начин да избегнат плаќање на одреден процент на социјални придонеси, а во тој случај работникот да има во иднина пониска пензија и да ги нема сите права кои што заслужува ги има. Од друга страна, се беше овозможена со оваа мерка ќе се отстрани таа можност за граѓаните да не, односно приватните компании да не засноваат работен однос со своите вработени, туку да ги исплаќаат преку авторски договори и договори за дело, а во таков случај граѓаните воопшто да не бидат осигурувани. Во пракса се покажува дека има голем број на работници кои што работат и за минимална плата во Република Македонија за околу 10.000 денари. Како и како држава не смееме да дозволиме тие луѓе кои што работат за 10.000 денари, а им се плаќаат при донеси, плаќаат здравствено, пензијско, инвалидско осигурување. Од друга страна пак има голем број на граѓани кои што остваруваат приходи над 15, 20, 30.000 евра по основ на авторски договори, договори за дело, остваруваат многу поголеми приходи од шивачката, од хигиеничарот кој што работи на пример за 10.000 денари плата, а не плаќаат никакви придонеси, што не е допустливо и не е добро за ниту за системот, ниту пак за тие граѓани. Од друга страна, со оваа мерка ќе се обезбеди зголемување на социјалната сигурност на граѓаните. Некој кој што до сега може би работел 10-15 години, има голем број на такви граѓани кои што работеле со години под авторски договор. Они немаат ниту еден ден стаж, ниту еден ден немаат остварано социјални придонеси. Како тие граѓани утре ќе остварат пензии, како тие ќе живеат ако приватни
владните компании континуирано им се овозможи да избегнуваат плаќање на социјални придонеси. Од друга страна, граѓаните пак кои што се во поодминати години, например, над 64 години, а им фалат години за остварување на старосна пензија, односно им фалат 15 години стаж, например, има 13 години работен стаж и 64 години, досега тој граѓанин не можеше да оствари пензија. Со оваа мерка, со плаќањето на социјални придонеси за авторски договори, договори за дело и за други договори, ќе имаат можност да си го доработат стажот кој што им фали, да си го докупат стажот кој што им фали, да остварат пензија и од трета страна ќе се намалат злоупотребите, односно ќе се отстранат злоупотребите за награѓањето дел од платата да им се плаќа преку вработување, најчесто минимална плата, дел од платата да им се плаќа преку авторски договори, на тој начин да не им се плаќаат социјални придонеси, односно работникот кој што досега работеше под неповолни услови ќе ги има сите поволности, како и работникот кој што е во редовен работен однос, ќе има поголема социјална сигурност и ќе може во иднина да оствари пензија. И практично ваква мерка е воведена во најголемиот број на европски држави, каде што се плаќаат придонеси за сите договори без оглед на време трајањето на договорот, дали е тоа хонорарен договор, дали е постојано вработување, дали е времено вработување, дали е вработување за одредени, например, 4 часа во текот на денот. И токму поради овие позитивни аспекти, како влада се одлучивме да ја реализираме оваа мерка и да овозможиме значително поголема социјална сигурност на граѓаните во нашата држава и можност во иднина да се стекнат со пензија. Министре, ви благодарам на вистина што бевте гостин во ОДВА телевизија. Нашата ТВ Куќа и во иднина ќе информира за сите проекти на Министерството и се надевам дека во некоја следна прилика повторно ќе ни гостувате со повторно да проговориме за вашите проекти и планови. Ви благодарам и ми беше задоволство. Благодарам на вистина. Почитувани, тоа беше министерот за труд и социјална политика Диме Спасов, кој што беше гостин во ОДВА телевизија. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.